Се е подготвено за отпочнување на теренското попишување на 5 септември. Населението со доверба ќе ги прими попишувачите, изјави портпаролот на владата Душко Арсовски. Тој информира дека во сите комисии на 5 пописни реони завршија обуките на реонските инструктори, а потоа и на реонските попишувачи. Во сите комисии на 50 пописни реони завршија обуките на реонски инструктори и потоа и на реонски попишувачи. Во деновите до недела, кога во 8 часот наутро попишувачите ќе излезат на терен, ќе се вршат дополнителни обуки, но и обиколка на пописните кругови со кои се задолжени попишувачите. До недела секој попишувач заедно со својот реонски инструктор ќе направи план за движење низ пописниот круг, се со цел ниту еден објект, ниту едно домаќинство да не остане неопфатено. Сигурни сме како влада дека граѓаните со доверба ќе ги примат попишувачите и ќе им ги дадат потребните податоци кои што ќе овозможат подобреднина за сите нас и се разбира за земјата во целина. Арсовски додаде дека е сигурен дека населението со доверба ќе ги прими попишувачите и ќе ги даде потребните податоци кои според него ќе овозможат подобреднина за сите нас и за земјата во целина. Струмица заедно со Василево е во 14-тиот пописен реон. Според административниот регистар на просторни единици опфаќа 43 населени места. Според пописот од 2002 година, вкупното население во општините кои ги опфаќа пописниот реон изнесуваше 66.798 со 19.202 домаќинства и 21.833 станови.